Денес во седиштето на Брегалничката епархија, во црквата посветена на Свети Никола Чудотворец, епископ Мирликински, во Штип беа поставени и осветени темелите на новата камбанарија. Бидејќи старата камбанарија е дотрајана и нема можности да се закачат новите камбани горе, а и камбаната е пукната. Па затоа тука во дворот поставуваме камбанарија на која што ќе бидат поставени ѕвоната и кои што ќе одекнуваат и ќе го повикуваат православниот народ на литургија, на молитва, а исто така ќе го повикуваат православниот народ и за крштевки и венчавки. Камбанаријата е подарок од семејството Моневи. Подолго време се мислеше и со разговор со владиката и со градоначалникот дека треба црквата да има и камбанарија. Се договориме и, еве, како што гледате, на денешниот ден сме го направиле тоа што сме го и обеќале. И во секој случај добар чин, добро за градот, за црквата и за сите нас. Осветувањето на камбанаријата се поклопува со деновите посветени на светите маченици Пимен и Фанурие. Е, па за здравје, за среќа, така старите викат. Традиција за учениците денеска. Денеска е Фанурие, убав, мил, златен празник. Тоа е дете светец, за среќа на дечињата за школото. Да имат морал да учат, да слушат и да им дава Господ здравје и среќичка. Адетот налага на овој ден да се однесе погача во црква која се осветува за здравје, но и за успешна учебна година.